В недела со проекции на играни филмови за деца во реализација на Центарот за култура Бели мугри од Кочани започнува најновото трето по ред издание на манифестацијата Топол културен бранд 2014. И оваа година за во првата етапа, која ќе трае до крајот на месецов, се закажани неколку изложби, концерти и промоции на книги. Во јули ги имаме предвидено следните настани: проекција на играни филмови за деца во соработка со Центарот за култура Бели мугри. Потоа имаме изложба на фотографии наградени на меѓународен конкурс за фотографии од културно наследство во соработка со библиотека Искра. И имаме фолклорен концерт на ансамбли и друштва од Кочани во пресрет на Втори Илинден, значи тоа ќе биде некаде крајот на јули, воочи на Илинден. Втората етапа од манифестацијата вообичаено започнува 20 август, а за истата во програмата се закажани два културни настани. Потоа во втората етапа ја имаме традиционалната ликовна детска колонија, која што веќе по трет пат ќе се одржи. Тоа е во периодот од 28 август до 31. И тука имаме еден перформанс, литературно-ликовен перформанс Нова ера, во која што имаме промоција на книга на Ивана Иванова Канго и изложба на слики од Драгана Јовевска Канго. Топлиот културен бранд се организира трета година по ред во 25 општини ширум државава. За ова издание Министерството за култура ги намали финансиите и за општина Кочани обезбеди само 1500 евра, додека останатиот дел во вредност од 2000 евра за реализација на најавените содржини ќе бидат на терет на општинскиот буџет.